Со повисоки цени за легализација на дивоградбите, власта ќе се труди да го сопре градењето на диво. Законот се уште се дефинира, но досега утврдено е дека легализацијата нема да биде 1 евро квадрат. Ќе се плаќаат комунали за дивоградбата плюс 50% од тој износ како казна. Од давачки ослободени ќе бидат социјалните случаи, а ќе може да аплицираат сите кои ги испуштиле роковите за доставување документација. Се уште неподготвен, законот веќе почна да ја бранува јавноста. Архитектите бараат опфатени да бидат само квалитетните градби. Невладините пак бурно реагираат дека законот ќе донесе поголем хаос, но министерот за транспорт Цугарески ги отфрла обвинувањата. Сакам да ги отфрлам сите спекулации дека со новиот закон ќе се направил тотален урбанистички хаос. Тоа не е точно. И стојам за тоа тврдење, затоа што делки има одредби кои што апсолутно ќе го регулираат тој дел. Ние даваме можност онаму каде што, согласно урбанистичките, тоа е дозволива. Не дека секој секаде ќе може да гради. И затоа усогласувањето одат и во дел и со Министерството за животна средина, и со Министерството за економија, и со Министерството за култура. Тоа е внесено со нивни согласности издавајни. Така да не е тоа дека ќе се легализирал таков тип на криминал или урбанистички хаос ќе настане, не. Градењето на диво е децениски проблем на земјава, но ни една влада досега не успеа да го среди хаосот. Цугарески за тој проблем прстот го впери во општинските инспектори. Улогата на општините, улогата на општинските градежни инспектори е сериозна и тие, согласно на што го имаат како надлежност, треба да го почитуваат. Прво, проценката на примањето на општински инспектори се ги прават општините. Така да проценката на голема општина дека може со еден инспектор или 20 да функционира е лага. И затоа согласно систематизациите кои што ги имаат, тие може да се примат инспектори градежни, комунални и така натаму, се со цел да се запри и да не настанува никаков хаос. Новиот закон ќе даде можност да се легализираат сите објекти изградени до 1 октомври 2019-тата, освен оние во Охрид и Струга.